Дали победниците на изборите се занесува во славењето или губитниците предолготагуваат по поразот, главно ниту една од партиите не ни помислува да ги отстрани рекламните плакати од подпорните и оградните зидови во градот и околните населени места. Некогаш тоа го правеа активисти на општинските комитети, односно на униите на млади сили или пак вработени во комуналното предпријатие. Тоа што е помалку чудно е што за време на изборите се кинија или отстрануваа плакатите и тоа ноќе, меѓутоа по правило на против кандидатот. Тогаш за нелегалното отстранување имаше доброволци, а сега кога легално треба да се отстранат, како никој да не е заинтересиран. Граѓаните на кои од избори име преку глава главно се рамнодушни на плакатите, но сигурно им бодеа во очи тоа што големите бетонски површини се шаренеат од плакати од кои повеќето се искинати. Ако е завршено, гласањето треба да се останат. Па ја мислам би требало да се останат тие. Сметам дека треба да се очистат плакатите. Пречат се тоа патова, се тоа. Да се тргне тие плакати, доста тие реклами. На мене ка не ми сметат, ама правилно дека не е, дека е место там да ги лепат. Тоа е кажено, ама има такви несвесни, па дека ги паде там лепат. Некој па во шега велат дека може дел од плакатите да останат, со оглед на можноста на есен да има нови предвремени избори на барање на опозицијата. Па голема е веројатност одреден број кандидати и носители на листи да останат во изборна комбинација.